Паѓање на косата, нешто што најмногу ги нервира и фрустрира жените, иако и мажите не се изоставени од оваа појава. Можете да се грижите за губење на косата ако изгубите повеќе од 100 до 150 влакна дневно. Под оваа вредност, тоа е природен циклус и начин на обновување на косата. Ако вашата ситуација е посериозна, ако губењето на косата не само што има драстично влијание врз вашиот изглед, дури се соочувате и со ризик од келавост, време е да превземете акција. Ќе ви помогнеме со следниов природен рецепт: домашна маска од зелен чај и жолчка. Маската ќе ја подготвите со една жолчка јајце. Добро изматете и додадете две лажици зелен чај. Внимателно измешајте ги состојките, а потоа нанесете ја маската директно на скалпот со движење на масажа. Ставете шапка или пластична кеса на главата и држете ја така половина час. Измијте ја маската со топла вода и соодветен шампон. Користете ја додека не почувствувате соодветни резултати.